Сцена од 5 на Вашингтонскиот договор за колективна одбрана на НАТО автоматски ќе стане обврска на Македонија истиот момент кога сите земји членки ги го ратификуваат протоколот за нејзино членство. Вака генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг одговори на прашањето за се уште неусвоениот закон за одбрана. Врската за колективна одбрана на Алијансата треба да стане дел од македонското законодавство. Collective defense article 5 will be a treaty obligation for North Macedonia as soon as North Macedonia becomes a full member. We signed the accession protocol last year and soon all NATO allies will have ratified the protocol in their parliaments. So as soon as that happens the treaty will apply for also North Macedonia and Article 5 collective defense is Article 5 of that treaty. So then that will be a treaty obligation for also North Macedonia. Столтенберг не коментираше дали за НАТО е прифатливо македонската армија во законот за одбрана да се именува со старото име Армија на Република Македонија, на што инсистира опозицијата. Столтенберг на пресконференцијата во пресрет на дводневниот состанок на министрите за одбрана на НАТО, на кој ќе учествува и македонската министерка Радмила Шекеринска, информираше дека НАТО ќе разговара за идната улога на своите мисии во Афганистан и во Ирак, но и за релациите со Русија, пред се за руското непочитување на договорот за ракетна заштита. При тоа Столтенберг рече дека НАТО нема да поставува нови нуклеарни системи во Европа, но со сигурност ќе се потруди да ја засили безбедноста во Европа.